Вработените во фабриката за чевли Баргала кои добија откази поради тоа што три дена не се јавиле на работа, од денес почнаа со поднесување на приговори. Тврдат дека сопственикот на штипската фабрика на подмолен начин ги избркал, а во време на пандемија ги оставил и без здравствено осигурување. Работа на 11 сум била на работа. Пуштија ме за на повик. И сега вчера ми стига отказ. Дека не сум се јавила на 16, а ја чекам повик. И секогаш сме биле така, не само сега. Испудија некако кучиња. Не сме одиле три дена на работа. А ние не три дена, три месеца не сме на работа. И од Сојузот на синдикати со став дека стотината работници незаконски се отпуштени од работа, најавија и пријава до јавното обвинителство. Од страна на претпоставените им било кажано да не доаѓаат на работа, се додека не бидат повикани. Така да во конкретниот случај се работи за класична измама. Ние уште вчера поднесовме пријава до Државниот инспекторат на трудот, а сега подготвуваме дополнителни материјали за да поднесеме и пријава. Вработените се категорични, си ги бараат трите заостанати плати. Велат, револтот е уште поголем и поради тоа што во целост не ги добиле парите што на сопственикот како помош му беа доделени од државата. Ама имаше по 12 и по 13 и по 9 на некои имаше, да. Сите имаме сметки, сите имат кредити, банките гонат. Оддек? Не знам како ќе преживееме. Здравство колку време немаме. За случајот со отпуштањето на стотината работници се огласи и од Гласен текстилец, од каде се надеваа дека Државниот трудов инспекторат ќе ги поништи отказите на работниците.